Dozvoli mi da pobedam, a ako ne možam, dozvoli mi da bidem hrabar vobidot. Zašto da se obideše považno i normalno, igra me odlično. Dozvoli mi da pobedam, a ako ne možam, dozvoli mi da bidem hrabar vobidot. Zašto da se obideše považno i normalno, igra me odlično, da. Košarka igra me odlično, atletika i badminton najbitno. Tuka sme za da se družime, vo pobeda i poraz nije raka ki si pružime. Donesi hrabrost, zemi si radost, so ubavi momenti da je polna tvojta mladost. Gordost makedonska se našite atleti, davat maksimum na natprevarno i na trening. Тренере нашиот пере, црта акции и не советува, он никад не се дере. Миро после скокот, одма оди на лоу пост, а до трча контра, ја не го прави блокот. Виктор е плей, а двојка игра Горјан, дупли паси глей, степ бек тројка. Лос Анджелес сребро, Абу Даби бронза, во 2023-та ке се тресе Берлин, поздрав. Дозволи ми да победам, а ако не можам, дозволи ми да бидам храбар во обидот. Зошто да се обидеше поважно и нормално, игра ме одлично. Дозволи ми да победам, а ако не можам, дозволи ми да бидам храбар во обидот. Зошто да се обидеше поважно и нормално, игра ме одлично. Е, кој ќе враќа топки?